Вие сте дошле само со една значка, тоа е само со албанското знаме. Последно што знам, вие сте пратеник во македонскиот парламент и плата добивате од буџетот кој што го полнат сите граѓани на Македонија, без разлика на етничката припадност, така што можеби добра порака ќе беше тоа ако дојдевте со една таква значка, но вие таа можност ја пропуштивте. И јас го носам мојот национален символ и се гордеам со тоа дека сум Албанец. Ова ми го даде премиерот на Албанија. Кога вие ќе ми донесете значка со знамето на Република Северна Македонија, на идната седница ќе го носам и тоа. Што се однесува на тоа колку сум космополитен, во минатото јас докажав со својата работа и активности во рамки на своето делување, бидејќи јас сум лице кое што никогаш нема правено поделби врз националистички бази и основи. Нешто друго сакам да кажам во однос на тоа што го кажавте, а се однесува на One Stop Shop. Господине премиере, јас работев повеќе од 20 години на тие места. Ви благодарам.